Dobar den, dragi gledači. Danas se nalazimo u galerijata na Nikola Martinovski i tu ka so mene je Leksa Preš. Ta ki ne otkrije kako Nikola Martinovski gi slikal delata, odnosno nešto poveće za njegovite dela. Nikola Martinovski obožavaše da slika, da gi slika socijalnite slučaje. Obično ciganките, majките со дете, ликови на деца, ликови на жени, жени доилки, а од мртва природа, негови познати се, мислам познати се сликите со пастрамките. Ова е исто така, ова е негова многу тешка техника, уметниците ја сметаат дека е многу тешка техника, значи масло на стакло, бидејќи се црта негатив, за да се добие позитив. Тука е неговата преубава Ајше. Еве ги пастрмките. Ме интересира дали тој ги продавал сликите или ги чувал за себе? Голем дел има подарено слики Никола Мартиновски, меѓутоа и дел се продадени. Неговите слики се наоѓаат скоро во цел свет. Ги има во многу домашни куќи. Мислам, во Крушево има доста слики. Има исто така низ во Скопје, во Собранието, неговите дела се во Мексико, во Аргентина, значи на многу места. Да, низ цел свет. Дали овие дела што ги гледаме овде се оригинал? Овие дела се оригинали. Никола Мартиновски на Крушево, на неговите крушевчани му подари. Тука имате 62 масло на платно, слики масло на платно. Тоа е една од најголемите збирки што Никола Мартиновски ја подари на својот роден грај. Дали тој кога слика, слика случки во живо или ја користи својата имагинација? Не, тој обично сликаше случки во живо. Ви благодарам, господи, што даливте време за нашето интервју. И јас ви благодарам за вашата посета. Имајте пријатен ден. Ви благодариме, а вие, драги гледачи, се надеваме дека уживавте во тоа што ви го прикажавме.